Младите земјоделци од наредната година ќе добиваат по 20.000 евра неповратен грант од државата како дел од мерката за млад земјоделец. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски посочи дека со оваа мерка се излегува во пресрет на младите земјоделци кои имаат желба да се занимаваат со земјоделство, да инвестираат во сопствено земјоделско производство и да започнат свој бизнис. Младите луѓе во руралните средини се нашиот главен приоритет и работиме посветено на поголема поддршка за нивниот развој. Со поддршка на младите ќе се придонесе за развој на руралните средини, вработување преку отворање на сопствен бизнис на млади луѓе, внесување на нови и модерни технологии, што крајно ќе резултира со зголемено земјоделско производство, истакна министерот Димковски. Директорот на Агенцијата пак за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој Бабовски посочи дека проекти и бизнис планови од млади земјоделци има во сите региони. Проектите се од различни области. Со задоволство можам да кажам дека за разлика од минатиот оглас, на овој сега имаше мощни креативни идеи за развој на нови бизниси во агросекторот, а кои ќе бидат менаџирани од млади. Средствата се неповратен грант, а со овие пари апликантите ќе набават сено-превртувачи, машини за нижење на тутун, млин за сточна храна, машина за извлекување на коски од сува цреша, комплетна опрема за пчеларство, собирач за лешници, апарат за тресење на сливи, изјави Бабовски. Инаку, на двата повика за млади земјоделци, објавени кои беа досега, склучени се 526 договори за инвестиции. Со последните измени на Законот за земјоделство и рурален развој, финансиската поддршка со новиот оглас, што ќе се објави следната година, ќе изнесува 20.000 евра.